Зоки Поки, расказ „Колачиња“. Мајка му на Зоки направи колачиња, ишарани одозгора со бадемчиња и со чоколада. Штом ќе ги видеше, на Зоки нешто скокотливо ќе му заиграше во стомакот. „Мамо,“ постојано молеше тој, „да земам ли уште едно, само уште едно сосема малечко колаче?“ Мајка му се смешкаше, но кога еднаш надзирна во садот во кој ги чуваше колачињата, виде дека се тие преполовени. Се замисли таа и ги крена колачињата високо над долапот. Ами сега што ќе прави Зоки? Ги нема веќе колачињата. „Мамо,“ прашува пак тој, „а кога ќе ги јадеме оние колачиња?“ „Кога ќе дојдат гости,“ вели мама, „доста ти се тебе, лошо ќе ти биде од многу колачиња.“ Но на Зоки не му е ни најмалку лошо. Штом ќе се сети на колачињата, него стомакот го боли по нив. Најпосле дојдоа гостите. Тие уште си ги соблекуваа капутите во предсобјето, а Зоки ги прашуваше: „Јадете ли вие колачиња?“ Потоа гостите влегоа во собата. „Мајка ми направи многу убави колачиња,“ вели Зоки и така го прекинува разговорот, што неговите родители го започнале со гостите. „Зоране, биди умен,“ го поттргнува баба му. Зоки се сневеселува, но не поминува многу време. Тој пак се сеќава за колачињата, но како да почне разговор за нив? Се свртува кон мајка си. „Мамо,“ вели, „ние имаме гости, зарем нема да ги почестиш со колачињата?“ Гостите изгледа ја разбраа работата, па почнаа да се смеат. Мајка му ги донесе колачињата и почна да ги почестува гостите. Но Зоки го одминува, како да не го гледа. „Мамо, а мене?“ прашува Зоки и веќе сака да плаче. „Па ти не си гостин, сине,“ вели мама. „Не сум гостин? А кога би бил гостин, би ме почестила ли?“ „Се разбира,“ вели таа, „но ти не си гостин.“ „Ќе бидам,“ вели Зоки, „веднаш ќе видиш.“ И тој истрчува надвор, а гостите го испраќаат со смеење. По малку време некој чука на вратата. Мама отвора. Тоа е Зоки. „Добар ден,“ вели тој. „Ви дојдов на гости, ќе ме почестите ли со колачиња?“ Мајка му веќе нема што да прави, па го седнува заедно со другите гости и го почестува. Зоран зема едно колаче, но уште тоа не го изел, веќе мисли на друго. Ја подава раката кон послужавникот. „Е, Зоки, сине,“ вели мајка му, „почекај малку, па така не прават гостите.“ Но Зоки Поки или нема да се досети. И тој сега вели: „Па јас не сум гостин, мамице, јас сум твојот Зоран.“